Dobrodošli u Simal edukacija. Srednje obrazovanje, treća godina, predmet matematika, tema trigonometrija. Video lekcija trigonometrijske ravenke i to od osnoven tip. Profesor Slobodan Aleksov. U ova video lekcija će objasniti kako se rešava trigonometrijske ravenke i to od osnoven tip, znači oni što se pojednostavni, a u slednjata video lekcija posloženite. Znači, dadeno je pravo so sinus ravenki, trigonometrijski ravenki. Kaj trigonometrijskite ravenki je barata nepoznatata x, a to je predstavo faktički nekoj angul. Međutim, bideki trigonometrijskite funkcije se periodični, so različiti periodi, tako i imate i angli со различните периодичност, односно повторливост. Ке го видиме тоа на примери. Значи сега се бара синус од x еднакво на 0. За кој агол синус од нас не е 0? Основниот агол е 0 степени или 0 радијани. Значи проекцијата на y-оската е 0, па потоа за пи радијани или за 180 степени. Па потоа па за 2π, па за 3π, па за 4π, за 5π, значи на секое kπ, каде што k припаѓа на z. Значи основното решение е 0 или пи, а општото решение што треба да го зададете вие како решение на ревенката е kπ, каде што k припаѓа на z. Под b се бара синусот x е една половина. За кој основен агол синусот е една половина? За основниот агол пи шестина, така? Односно 30 степени, синусот е една половина. Меѓутоа, една половина синусот е и за од другата страна, значи симетрично пи шестина, односно за 5 пи шестина, пи минус пи шестина, 5 пи шестина. За пи шестина е една половина и за 5 пи шестина е една половина. Е сега, бидејќи, ако се земе дека може да заврти уште цел круг, пи шестина плюс 2 пи, па плюс 4 пи и така натаму, значи едното решение ќе биде пи шестина плюс 2 пи. Општо решение. А другото решение ќе биде 5 пи шестина, па пак уште еден круг 2 пи, па пак уште еден круг 4 пи. Значи 5 пи шестина плюс 2 пи. Значи овде имаме две решенија. Едното е 5 пи шестина плюс 2 пи, а другото е пи шестина плюс 2 пи. Затоа што имавме две основни решенија. Понатаму, синусот x да е минус корен од 3 врз 2. Основниот агол е пи третина, односно 60 степени. За минус пи третина, значи, или 2π минус пи третина, тоа е 5π третина, имаме вредност од минус корен од 3, или ако додадеме новиот пи плюс уште пи третина, пак имаме 4π третина. Значи, основниот агол ќе биде пи третина, или 4π третини или 5π третини. Затоа, значи, општото решение ќе биде 4π третина плюс 2π, а другото решение, x2, ќе биде 5π третина плюс 2π. Значи, синусот, значи, доаѓа минус за овој агол. Значи, 5π третина и 4π третина. Тоа се основните решенија, а бидејќи периодата за синусот е 2π, значи ќе биде плюс 2π, каде што k е некој цел број. И овдека синусот x е корен од 2 врз 2 со признак минус. Знаеме дека за 45 степени, односно за π четвртина, е корен од 2 врз 2. Меѓутоа, пошто е негативен признакот, овдека значи за минус π четвртина. Така да, овој агол од овде, од позитивниот дел на x-оската, па се до тука, е 2π минус π четвртина, а тоа е 7π четвртина, а овој агол од позитивниот дел на x-оската, значи, па се до тука е π плюс π четвртина, тоа е 5π четвртина. Така да, општото решение ќе биде 5π четвртина плюс 2π, а ова ќе биде 7π четвртина плюс 2π. Ова беа со синус, понатаму ќе одиме со косинус. Новиот пример, значи, косинус од x е корен од 2 врз 2. Знаеме дека
скоро на 2 врз 2 косинусот е за π четвртина, но исто така и за минус π четвртина. Е сега, значи ова минус π четвртина можеме да го запишеме како 2π минус π четвртина, тоа е 7π четвртина. Така да, едното решение ќе биде π четвртина плюс 2k π, затоа што периодата за косинус е 2π, затоа пута k 2k π, а другото е минус π четвртина плюс 2k π. Меѓутоа, да не биде вака со минус, можете да го запишете и 7π четвртина плюс 2k π. Минус π четвртина и 7π четвртина е фактички истата позиција на аголот. Под Б, косинус од х е минус 1 половина. Минус 1 половина се добива кога аголот ќе биде 2π третина, значи, или кога аголот ќе биде 4π третина. Така да, општото решение ќе биде 2π третина плюс 2k π или 4π третина плюс 2k π. Најлесно е, значи, вие да се ориентирате спрема првиот квадрант и потоа да водите сметка за презнакот. Косинус од х е еднакво на 0. Значи, косинус од х е 0 за агол од π половина и за агол од 3π половина. Така да, општото решение ќе биде π половина плюс 2k π, значи плюс уште еден круг, плюс еден круг и така натам. Повторливоста е таа, а x2 ќе биде 3π половина плюс 2k π. И под г, косинус од х е еднакво на 1. Косинус од 1 само за 0, или за 2π, 4π, 6π и така натам. Значи x е еднакво на 2k π. Сега, основни тригонометриски равенки за кога имате присутно тангенс од х. Тангенс од х е корен од 3. Најдобро е да си ја цртате тригонометриската кружница, ориентациона, значи тангенс оската, аголот е, под кој агол имаме ние корен од 3? Под 60 степени или π третина. Према тоа, општото решение ќе биде π третина плюс kπ. Зошто kπ? Затоа што сега периодата на тангенс функцијата е π. Така да, после π третина, па за уште едно π, повторно се добија корен од 3. Затоа е π третина плюс kπ. Значи, ке синус и косинус смешено основно 2k π, а овдека тангенс и котангенс е kπ периодичноста. Тангенс од х еднакво на 0. Тангенс од х е 0 за 0 и за π, па после само. Уште едно π, за 2π, па за 3π, па за 4π, значи за секое цело π. Затоа x е еднакво на kπ, каде што k припаѓа на z. Тангенс од x е еднакво на минус 1. Минус 1 ја имаме следнава ситуација, гледаме тригонометриската кружница овдека, значи за 3π четвртина, основната функција е 3π четвртина, односно од π кој ќе се одземе π четвртина, ќе биде 3π четвртина, плюс kπ, значи периодичноста е kπ, и секојаш ќе биде тоа минус 1, вредноста минус 1. Значи, понатаму, тангенс од х е 17 врз 13. Е, сега видете, до сега имавме цело време некои вредности за кои што ние можехме да одредиме, директно. Меѓутоа, овде не можете директно, затоа ќе употребате дигитрон, ќе поделите 17 со 13, ќе добиете некој количник и инверзно од тоа, како аркус тангенс, ќе добиете агол од 53 степени. Тоа е, ова овде кај 17, ова е кај долу е 13, односот на катетите 17 врз 13, го дава аголот од 53 степени, плюс k пута 180. Значи, решението овде кај го давам во форма на степени, затоа што немам точна форма во радијани. Затоа во степени. 17 делено со 3, од тоа инверзно барате, го добивате основниот агол и пута k пута 180, затоа што периодата за тангенс е 180 степени. И котангенс, котангенс од х е корен од 3 врз 3. Значи, ја цртам котангенс оската, корен од 3 врз 3 имам за агол од 60 степени, а тоа е π третина, значи основното решение е π третина, а бидејќи имаме повторливост за π, значи π третина плюс kπ е котангенс решение на општото решение на равенката, значи тригонометриската равенка.
Котангенс од x е еднакво на 1, котангенс од основниот агул е π четвртина, значи, си цртам тригонометриска кружница, π четвртина е основниот агул, плюс kπ е периодичноста, значи, општото решение ќе биде π четвртина плюс kπ. Значи, котангенс од x е еднакво на минус 1, по 2, минус 1 е за 3π четвртина агулот плюс kπ. Значи, општото решение е 3π четвртина плюс kπ. И котангенс од x е корен од 3. Корен од 3 е загол од 30 степени или за π шестина, нацртано дека на тригонометриска кружница, значи π шестина плюс kπ. Кај сите тригонометриски функции, значи, треба да се најде прво поединечното, односно основното решение, а потоа да се офати групното решение, значи, со kπ и односно со вклучената периода. При тоа најдобро е, значи, секојаш да се скицира тригонометриската кружница, да знаете каде сте и како полесно да се најде основното решение и групното решение на тригонометриската функција, односно на тригонометриската раменка.